Кратово, Славија шампионот Вардар е фрлен на колена. Во својот најдобар меч сезонава, фудбалерите на Силес го совладаа лидерот на табелата со 3:2. Иако резултатот е тесен, сепак Кратовци му одржаа вистинска лекција на шампионот. Резултатот го отвори Пановскиот слободен удар во 7-та минута. Вардар се возвратија во 13-та минута преку Грнчаров. Ново водство на домакините им носи Неделковиќ во 30-та минута. Црвено-црните промашија и пенал во првиот дел, откако Митровиќ го опрочита ударот на Керан. По 76-та минута Дурански го нокаутира составот на Седловски, а конечите 3:2 ги постави Којашевиќ од 11 метри во последните мигови.